Веќе четврта година поред продолжуваат интензивните ископувања на локалитетот Врбјанска чука кај Прилеп, каде е откриена најголемата градба од неолитот во Македонија, која што се претпоставува дека е стара над 8000 години. Станува збор за дел од праисториска населба каде живееле неколку стотини луѓе. Ова е едно од првите места на европскиот континент каде за прв пат започнува да се одгледува жито. И во неа ние констатиравме голем број на стопански структури, разни печки, потоа платформи, па некакви видови на сандаци, каде што се чувало житото, простор каде што се обработувало житото, голем број на мелници, над 30-тина мелници најдовме. Минатогодишните откритија се покриени со најлон и ќе бидат откриени кон крајот на истражувањето. На овој локалитет во 80-тите години е откриен и жртвеник стар над 8000 години и кој пак е еден од најстарите вакви артефакти пронајдени на Балканот. Сега тој се чува во музеот во Прилеп. Па ја користам можноста да ги поканам сите, да речам, граѓани да ја посетат нашата институција, односно нашата поставка, археолошка поставка, да можат да го погледнат, да погледнат едно од најуникатните откритија. Но за жал, иако е еден од поимпозантните преисториски локалитети во Европа, тој воопшто соодветно не е обележан, ниту пак некој знае за него. Доколку истиот не се конзервира и туристички прикаже, залуден ќе биде целиот овој труд. Една од крајните цели на ова истражување е всушност сѐ ова што го откриваме, убаво да го конзервираме и потоа да го заштитиме и на некој начин ова да го претвориме во посетувачки центар. За поголема популаризација на локалитетот кон крајот на август, планирано е тука да се одржи концерт.